Им го свртели грбот власта на регионалните, а особено на локалните медиуми низ внатрешноста, со донесување на изменување и дополнување на Законот за АВМУ, со кој се трга членот 102, но се дефинираат други ограничувања, а во делот на Фондот за медиуми се форсираат националните, додека за останатите се предвидени само трошки. Деновиве во Собрание е во тек второ читање токму на предлогот на закон за изменување и дополнување на медиумскиот закон, и тоа по кратка постапка во кој се додаваат комплетно нови членови за организирање на кампањи и на државно и на локално ниво. Со овој закон се предвидува и формирање фонд за медиуми, но и формула за пресметување за тоа кој медиум колкав процент или средства може да добие, која е неповолна за локалните и регионалните медиуми. Коментарите на сопствениците на медиуми во внатрешноста се дека и со овој закон продолжува тенденцијата на затворање на медиумите, се до целосен информативен мрак на локално ниво. Погубната политика во изминатите 7-8 години доведе без локална телевизија да останат градови како Крива Паланка, Гевгелија, Неготино, Берово, Делчево, Виница и многу други. Само граѓаните и локалните власти знаат што значи да се живее без непосреден проток на информации од локален и поширок карактер и да се чека само неколку пати во годината да протече некоја информација преку националните медиуми.